На докторите, медицинските сестри и останатиот медицински персонал нема да им се признае стаж, времето кое го поминале работејќи по основ договор на дело. Има многу и доктори што ишле со договор на дело. Кога имаше потреба јас да се ангажирам за вработување, апсолутно инсистирав да бидат вработени сестри кои работеле со договор на дело, особено што се работеше за сестри кои и покрај тоа што не беа здравствено и пензиско осигурани, се пријавија како волонтери да идат во ковид центрите да работат со сиот ризик. Од лекарската комора не коментираат во какви услови работи нашето здравство, но денес беше изнесен еден податок. Ајде да се преброиме па и колку, како, све што треба. Ние реално имаме 79 болници, една Белгија има 52. Колку доктори поради ова и други причини заминале од нашата држава? Точни податоци нема, но во моментот се знае дека во државата има точно 9900 доктори. Имаат обврска да пријават промени на телефон, на мејл адреси каде што добиваат. Сега веќе го осовременивме многу нашиот систем, па со мејл комуницираме, ево, добија покани по мејл да дојдат. Но за жал, тие што не положиле државен испит не се во наш регистар, тоа се добар дел и од колегите што си одат. Овие констатации денес беа слушнати во Лекарската комора по повод 20 годишнината од добивањето на јавното овластување за издавање лекарски лиценци.